Општинските власти да се разбудат од зимски сон, порача на прес ВМРО од Штип. Откако падна снегот, граѓаните имаат можност да проценат колкав е капацитетот на оваа локална власт. Јавните претпријатија две недели не можат да се справат со снежната покривка. Затоа сѐ уште имаме неисчистени улици, а тоа го оневозможува ЈП Исар да го собере ѓубрето. Секојдневна глетка во секое мало и во секоја населба се неисчистените улици, замрзнати тротоари и преполни канти и контејнери со ѓубре и смет. Според ВМРО, состојбата со снегот е само дел од неспособноста на локалната власт, многу поголем бил проблемот со отсуството на реални проекти. Оваа неспособна власт не може да ги сервира основните обврски кон граѓаните, а камоли пак да очекуваме инфраструктурни проекти, кои така одамна ги заборавивме. А онаму каде што се одвиваат некакви активности и зафати, нормално е истите да се завршуваат по неколку месеци. На обвинувањата на ВМРО од општина Штип денес реагираа со писмено соопштение. Во изминатиот период, јавните претпријатија со своите капацитети беа на терен и за време на снежните наноси се чистеа улиците во градот, општината и оние кои што беа потешко достапни. Јавното претпријатие Исар со над 90 вработени ги чистеше тротоарите во централното градско подрачје и во периферниот дел со цел непречено движење, за што сведоци се самите граѓани. Јавното претпријатие Стипион беше 24 часа на терен и успешно се справуваше со снежните наноси, со што придонесе улиците во градот да бидат чисти и добро проодни. За информација на граѓаните, во општина Штип се работи на капитални објекти како брана на реката Отиња, гасификација на градот и нова детска градинка во населбата Сењак. Покрај овие крупни проекти, секојдневно ги решаваме тековните потреби на граѓаните. Стои во реакцијата од општината.